Kiedy idziemy rozprawia, na istotę adresa realna show, Mario Arangelowski, Bojan Iwanowski i Goran jakoś. Tada, ajmo. Już jedę i gledajcie rozprawię to. Woda. Lepere. Evo. Kralj. Kusaj. Šupelki ne vidi ni, od jedan do posljedan. Teško tebe. Teško tebe. Teški šupelki. A sa dajrevo znaš da funkcionira? Znam. Aj. Aj, ti mešaš? Ti mešam, aj. Može, mene mi meša samo dobra devojka pred mene. Kako, kakva srce... Au, sve ga se ide u srce, realno. Tuka ne postoji nekoja takva što ih zadovoljava mojite kriterijumi. Ne postoji. Samo ovako ti kažem. Jedino što postoji samo u magazinja da postoja neko koji. Koji, koji? Nikola. Koji, koji? Eto, Aleksandra će kažem. Koji je ta Mihajla? Eto, Aleksandra će kažem. Dobro. Bislam deka, ne sme ti peden za drugama, samo što mi se dopadja del kaj ne, zadnji od del, pozadina. A inako, konkretno nema. Masturbiraš na neizu? Тука до сега десетина пати. На Александра? Нормално да. Кој му кури, дај? На други на кој? Чека, застави. Лена Марио, легенда. Не мастурбирам, ме брат, зашто да мастурбирам? Па шо при? Сексуален створ си или не си? Брат, че не сакам да комуницирам со тебе. Ау, така ти Горан, така, пуни ми празнива. Машо личи на жена, не. Ej, Goran, dosaden si bez. Reče da ne te vređa sa što? Dosad, pa ne me vređa sa što? Pa tebe uživaj. Kaj se stili za mene se zakači kao zakačalka? Realno. Služaj pravo da ti kažem. Sedi tuka, sedi tuka, sedi tuka, vamo. Marina Tucaković, čuti. Marina Tucaković ima jedna dobra izjava, vika budale se privlače. To znači da kao ja od jednava strana, ti od druga strana, zato je. Ne mi odgovori se, ja sam... Ne, na tebe od jedna strana boki vaka, brat, je vaka. Сите се склопна околности мали за мене можам да видам татко. Склопна околности мали се за тебе. А, вака. Јас имам ти мислам надвор... дека си тешка. Девојки да ти застане мозок од така да овие ги гледам сите како сестрички тука. Како сестрички? Па нема... тебе уопште не те гледаат како брат. Немам не сум наклонец кон никоја за секс и така натака. Аха. А, конкретно не сум дојден тука за секс, дојден сум за песна. Ти да пееш? А ти за што си дојден тука? Ти да водиш нешто? Се ја ти поставам прашање ти. Ја ќе дишеш како би цајзла. Што да пееш? Тоа што сакам ти. Ама што сакаш ти да пееш? Што сакаш ти да пееш? Васка или Ева? Васка или Ева, знаеш песна да Васка? Како не знам, не знам, се знам. А една. Чекај, може вода се напија? Можеш, како не можеш. Само гледам флаш, е, полни чаши, бок и кијете пунат и кијете празнат. Общо така. Не иде жилата, али иде семејања, мајке ми. Легенди се овие двајца. Ај, кажи. Мене не ми е јак. Мене не ми е јак. Нека дојде, зашто да паднам у несес? Од кого да паднам у несес? Абе, само Бог постои на ците. Од него само се плашам, од никој друг. Се ми е предизвик во животот. Што ти е све? Се ми е предизвик, кога прифаќам, кога предизвик. Одам до крајни околности, до се крајност. А тебе кажи ми, ти игнорираат луѓе овде? Не, не би рекол дека ме игнорираат. Некои може би, ама не сите. Ти игнорираат? Не. Зошто да ме игнорираат? А би разбрал ако ти игнорираат? Па и да разберам, не би ми сметал. И да се зборува за мене, не би да ми сметал. Не би ти сметал? Не. Значи, и дега... свесен си дека си... Во реално шоу? Не. Свесен си дека... Не си баш многу свесен за своите постапки. Види, јас сум свесен дека сега што правам е реално тоа јас што сум надвор, сум и натре. Ни мала доза на хумор и глума. Ага. Значи... Али тоа е посериозен проблем, онда ти имаш животен проблем, ако ова не е глума.
Кретен, кретен, кретен. Ако ти си Ваков... Вака, само ке ти кажам, кацки трти две реченици. Кога бев мал, некаде 7 години, копи то кацко. Па добри, сега не си нещо много по-висно. Токав како тебе, дебил, и ти му удриш с ластик. Я знаеш што правя? Се качам на столче и с най-голем камен ти му скръшам главата. Пак ти ме тепа. Дорека не, от отгоре ке се качам и ти му дупнам главата. Ако се качаш, не ми до пора да се качаш. И пак ти го тепам, я по 7 дебра. Качи се още! Не сакам да се качам, тебе ги ти го правам, тебе, от кой си ти? Реки даш? Ай, напи се водичка. Водичката е много здрава. Не сакам да знам. Не съм успела, а баш. Заедно, заедно, заедно. Мои стихови си дебиле любовни, полни са депресия и тага, и е налага голема. Што ги боли, болката, што нема име. Та жна любов, срекина песна, еве ти слушни. Марио е легенда ми е. Баш той ден. О, Марио, путаш, брат, иде газ. Да си со кого, не се към не знам. А кај си и што си со кого, не сакам да знам, не сакам да знам. Јегас.